20. juni 2019. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Вчера попладне Кавадарци и Неготино беа зафатени од невреме. Веднаш по невремето, екипи на јавното предпријатие Комуналец работеа на расчистување на последиците од невремето. Невреме проследено со пораен дожд вчера попладне ја зафати околината на Кавадарци. Краткотрајниот силен дожд донесе многу кал по улиците. Веднаш по невремето градоначалникот Митко Јанчев излезе на увид на состојбите на терен, а веднаш се интервенираше и со механизација. Се чистеа наносите од кал и камења кои беа претежно регистрирани на патот Кавадарци село Марена. Екипи на Кавадаречкото комунално предпријатие и на територијалната противпожарна единица Кавадарци беа напомош во соседната општина Неготино, каде се интервенираше на испумпување на водата навлезена во некои објекти. По невремето во Неготино синоќе заседаваше и кризниот штаб. По невремето одржавме состанок на кризниот штаб на општина Неготино, состојбата е под контрола, информираше градоначалникот Тони Делков. Обилните врженежи од дожд проследени со ветер на два пати во последниве неколку денови ја зафатија нашата општина и предизвикаа штети кои се санира, информираше градоначалникот. За таа цел, појасни тој, се одржал и вонреден состанок на кризниот штаб на општина Неготино, на кој присуствуваа представници од локалната самоуправа, Центарот за управување со кризи, јавното предпријатие Комуналец и полициската станица од Неготино. На состанокот биле разгледани последиците и штетите од обилните врнежи кои речиси секогаш поради конфигурацијата на теренот се најголеми и највидливи во централното градско подречје и биле предложени мерки и активности кои се преземаат и ке се преземаат за санирање на штетите. Веднаш по невремето градоначалникот информираше дека екипи на Комуналец се на терени со механизација и работна рака го расчистуваа просторот каде што имаше потреба од тоа. Во функција беа две цистерни кои исто така беа активни на терен. Се следеше состојбата на патната инфраструктура на подрачјето на целата општина и се интервенираше таму каде што е потребно. А паралелно на тоа се остварува и контакти со надлежните државни институции за евентуално добивање поддршка за санирање на штетите. Работите на терен продолжија и во вечерните часови. Со 90 милиони денари од програмата за рурален развој наскоро ќе биде набавен новиот систем за заштита од временски непогоди во земјоделството. Системот со така наречено авионско засејување на облаците ги разградува врнежите град, заштитувајќи ги на тој начин посевите. Како што соопшти денеска портпаролката на Министерството за земјоделство Сонја Јанковска, во завршна фаза е подготовката на техничката спецификација, а штом заврши процедурата за јавна набавка и се јави потреба, новиот систем за заштита ќе биде ставен во функција. Веднаш по објавувањето на изменетата уредба во Службен весник, Управата за хидрометеоролошки работи ќе пристапи кон спроведување на јавната набавка. Во моментов во завршна фаза е подготовката на техничката спецификација од страна на стручни лица од УХМР. Штом заврши оваа процедура, односно штом заврши јавната набавка и има потреба за делување, ќе се употреби новиот систем за заштита. Проценетата вредност на јавната набавка за овие услуги е 90 милиони денари, а сумата ќе биде обезбедена преку програмата за рурален развој. Станува збор за нов модерен систем за заштита од град врз земјоделските посеви, кој што за прв пат се воведува и кој што предвидува контрола на климатските услови преку авионски начин на засејување на облаците, со кој што се постигнува поквалитетна и порационална заштита на земјоделските посеви од временски непогоди. Овој вид на заштита постигнува поголем квалитет во вештачкото влијание врз термодинамичните процеси во атмосферата и директен увид во ефектите при самото засејување. Реагенсот што ќе го испушта авионот ќе влијае на разградување на градот, со што ќе се постигне целта за да се заштитат земјоделските посеви од град. Искуствата покажуваат дека овој систем на заштита е многу поевтин од ракетниот систем и затоа и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство после неколкуто обсложени анализи пристапи кон воведување на ваков систем на заштита. Во однос на втората одлука, Владата на Република Северна Македонија на последната седница донесе одлука за давање согласност за склучување на договор за продажба на земјоделско земјиште во државна собственост, врз кој има изградена оранжерија и помошни објекти во функција на оранжеријата, односно објекти во стопанскиот двор.
Ова одлука е согласно јавниот повик кој што беше објавен кон средината на ноември минатата година и откако одлуката ќе биде објавена во службен весник, Министерството за земјоделство, шумарство и водоступанство ќе пристапи кон подпишување на договорите со собствениците на оранжериите. На јавниот повик 8 компании ги исполнија условите и со нив ќе се подпишат договорите. Согласно законот, процената купопродажна вредност на земјоделското земјиште ја врши бирото за судски вештачења, согласно методологијата за процена на пазарната вредност на земјоделското земјиште донесена минатата година. Со овој јавен повик, собствениците на оранжерија ќе можат да си го купат земјиштето врз кое што се наоѓа нивната оранжерија, која што во моментов е во државна собственост. На тој начин ќе се стекнат со имотни листови и ќе можат да влезат во инвестиции во делот на проширување на објектите, реконструкција, да подигнат кредити за реновирање на самите објекти. Но она што е најважно, со овој јавен повик и со стекнувањето на имотниот лист, собствениците на оранжериите ќе имаат право да конкурираат за мерките од Европската ИПАР 2 програма, кои што овозможуваат инвестиции во реконструкции, односно покривање на дел од инвестициите за реконструирање на објектите. Крајниот ефект ќе биде врз целокупното земјоделство, односно самите инвестиции ќе придонесат кон зголемување на обемот и на квалитетот на земјоделството. Представен системот за поврат на ДДВ на граѓаните. Владата ветува максимален годишен поврат на ДДВ од 28.000 денари годишно назад во секое семејство, но со едноставна пресметка станува јасно дека тоа е возможно за мал број домакинства со најголема куповна моќ. На вчерашната седница владата на Република Северна Македонија го усвои предлог законот за враќање на дел од данокот на додадена вредност на граѓаните и донесе одлука тој да биде доставен на усвојување во собранието. Владата го изгласа законот за враќање на 15% од платениот данок на додадена вредност за граѓаните, со што почнува реализацијата на еден од најважните проекти од изборната програма и од програмата за работа на владата. Мерката ќе почне да се реализира од 1 јули, со што едно четиричлено семејство ќе може да се врати на сметката до 28.800 денари годишно во семејниот буџет. Нешто повеќе од една просечна плата во нашата земја. Можност за плата плюс за секое семејство. Оваа можност за поврат на дел од ДДВ-то ќе биде достапна за сите граѓани на Република Северна Македонија кои имаат наполнето 15 години, кои се регистрирани или ќе се регистрираат на системот на УЈПО и кои од 1 јули ќе ја преземат одговорноста редовно да си ги земаат фискалните сметки на продажните места, а потоа да ги сканираат преку својот мобилен телефон. Со оваа постапка, преку проектот Мој данок, моја заштеда, граѓаните на нашата земја, заедно со финансиските институции, ќе остварат две главни цели. Првата цел е да се вратат пари кај граѓаните и втората исто така важна еднаква цел е да учествуваат во намалување на сивата економија и во елиминација на даночното затајување на данок за додадена вредност. Конечно, од 1 јули ќе отпочне примената на мерката и кога граѓаните ќе започнат редовно да си ги бараат фискалните сметки, учествуваат во обезбедувањето на над 50 милиони евра пари за да легнат на нивните сметки како поврат на ДДВ. 50 милиони евра е проекцијата на вкупните средства на кои граѓаните ќе може да сметаат дека ќе им бидат вратени на нивните сметки. Тоа е огромна мотивација граѓаните да си ги бараат фискалните сметки, кои со што се задолжителна обврска и за нив и за трговците, и со тоа да придонесат за подинамично полнење на буџетот на државата. Почитувани граѓани, од 1 јули вашиот мобилен телефон ќе добие уште една функција. Со апликацијата Мој ДДВ на наједноставен и најбрз начин ќе можете да ги сканирате фискалните сметки секаде и во секое време. Секако, ќе обезбедиме можност за дел од граѓаните кои нема да можат сами да ја спроведат постапката, тоа да го направат исто така на наједноставен начин. Ова е мерка за граѓаните. Мерка директно насочена кон граѓаните. За прв пат во историјата на нашата земја, државата враќа дел од данокот на додадена вредност директно на сметките на граѓаните. До сега поврат на ДДВ остваруваа само компаниите, а сега таа придобивка ја обезбедуваме за сите граѓани. Заради правичност,
За да не се случи повратот да оди главно кај најбогатите, поставени се лимити. Нема да има можност за поврат на дел од ДДВ-то од сметка над 30.000 денари. Дури 98% од домакинствата ќе можат да направат поврат на дел од ДДВ-то на целата потрошувачка, а за оние најбогатите 2% ќе има лимит. Почитувани граѓани, почнавме да враќаме пари кај граѓаните со укинување на радиодифузната такса. 12 милиони евра од прилика останаа пари плюс кај граѓаните. Со враќањето на ефтината тарифа како можност за струјата, го дополнивме домашниот буџет со дополнителни 11,4 милиони евра. Тоа се заштеди кај сите граѓани подеднакво. Обезбедивме раст на минималната и на просечната плата. Ја зголемивме социјалната помош за близу 300%, а казните ги намаливме до 75%. За подршка на земјоделците обезбедивме рекордни 8,4 милиарди денари, го намаливме данокот на додадена вредност на парното грејење од 18 на 5% и во постапка е намалувањето на ДДВ-то за природниот газ. Сега време е за нова голема ставка во домашниот буџет на сите граѓани. Време е за мој ДДВ. Зборот е збор и зборот важи. Ги враќаме парите кај граѓаните и кај компаниите и продолжуваме да работиме токму во таа насока. Министерот за здравство Филипче најави зголемување на капитациониот бот на матичните лекари. Капитацијата на матичните лекари ќе се зголеми на крајот на оваа година, поточно од 1 ноември 2019 година, со што значено ќе им се излезе у пресред да ги надминат пред се финансиските проблеми, кои што во секојдневниот начин на работење им стварат проблеми во пристапот кој што го обезбедува за пациентите и квалитетот на здравствената заштита која што пациентите ја добиваат со оглед на тоа што оваа капитација не е променета како сума со години наназад. Понатаму дозволете еве за прв пат да кажам дека од 1.1.2020 година сите аптеки кои што се надвор од мрежата ќе може да влезат во мрежата на аптеки во Министерството за здравство и со тоа да склучат договор со Фондот за здравствено осигурување. Со ова сметаме дека овие 20% од вкупниот број на аптеки во нашата држава значено ќе придонесат до појачено зголемено снабдување со лекови до сите граѓани во нашата земја, а со тоа да се на некој начин надмине проблемот со недостатокот на лековите кои што се јавува после одреден датум во месецот. На денешен ден пред 107 години е убиен војводата Добри Даскалов. На 20. јуни 1912 година од предавник и врховистички платеник на подмолен начин бил убиен македонскиот револуционер и војвода Добри Даскалов, една од најмаркантните револуционерни личности во Кавадарци. Убиството го организирал Милан Ѓурлуков, а тоа било извршено од страна на Крсто Ристов, поранешен четник во четата на Добри Даскалов. Тој го убил Даскалов во моментот кога пред портата на својата куќа ја земал враце 9-месечната керка Невенка. Даскалов бил роден во Кавадарци на 13. ноември 1882 година во свештеничко семејство. Основното образование и нижа трикласна гимназија завршил во родниот град, а потоа продолжил во екзархиската гимназија во Солун. Од Солун своето образование го продолжил во Самоков, Бугарија, каде во учебната од 1896-97 година се запишал на протестантското железарско училиште заедно со Петар Пешо Самарџиев и Петар Јуруков. Таму ја започнал својата револуционерна дејност и станал член на револуционерниот кружок Трајко Китинџев. Даскалов станал член на ТМРО во 1901 година и бил борец во четите на Јане Сандански и на Христо Чернопеев. Тој учествувал и во грабнувањето на Мис Тон, со која фамилијата Даскалови како протестантска фамилија од порано имала блиски врски. Даскалов бил избран за делегат на Солун Солунскиот конгрес, но не учествувал на него. Во Илинденското востание се борел во Тиквешијата, во 1904 година учествувал на Прилепскиот конгрес на ТМРО, а во 1905 година на Рилскиот конгрес. Во 1908 година учествувал на Чустендилскиот конгрес. По Младотурската револуција во 1909 година бил еден од основачите на Народната федеративна партија и член на нејзиното централно раководство. Синокја во музејот на град Неготино беше отворена изложба на фотографии од германскиот фотограф Курт Хилшер. Синокја во музејот на град Неготино беше отворена изложба на фотографии од традиционални средини и народни носи од германскиот фотограф Курт Хилшер.
Инаку Курт Хилшер е роден во 1881 година, почина во 1948 година и е автор на илјадници фотографии направени во 20-тите и 30-тите години на минатиот век. Во изложбениот салон на музеот на град Неготино беа поставени 21 фотографија на кои се представени традиционални средини и народни носии од Скопје, Охрид, Новосело Штип, од Велес, Кратово, Демиркапија, сите некаде датираат од 1926 година. Овие фотографии за прв пат били издадени во книгата на фотографии од Курт Хилшер, насловена како Југославијен. За идејата за реализација на ова изложба пред присутните говореше Владимир Јаневски, професор доктор по етнолошки науки при Универзитетот Гоце Делчев од Штип, кој кажа дека оваа изложба се представува низ повеќе градови во земјата. Беше во музеот на македонска борба, беше во Гевгелија, синоќе во Неготино, а за време на Охридското лето ќе биде поставена и во Охрид. Настанот инаку беше збогатен и со изведба на пијано од страна на Трајче Станков на прекрасната Јована Јованке и разнежнета со соната од Шопен, за што младиот Трајче добио овации голем аплауз. Како големи љубители на македонскиот фолклор, беа присутни гостите од Холандија и од Белгија, кои беа воодушевени од изложбата, од музеот и воопшто од Неготино. Еден прекрасен настан кој беше исполнет со многу емоции, традиции, минато и на крај заврши со песни и ора. Познати се противниците на македонските клубови во европските фудбалски надпреварувања. Македонскиот шампион Шкендија ќе се соочи со естонскиот представник Номе Калју во првото коло од квалификациите за Лигата на шампионите. Така одлучи жребката за новата сезона во најсилното европско надпреварување во Нион. На тетовчани им се падна најлесниот можен противник од можните пет во групата за жребката, па естонскиот првак беше и најпосакуван противник за нив. И сега Шкендија е огромен фаворит да ја помине првата рунда во овие квалификации. Шкендија успеа во првото коло да ги избегне романскиот Клуж и унгарскиот Ференцварош на Стефан Спировски, но во второто коло, како неносители, ќе добијат далеку потежок противник од естонскиот првак. Првите надпревари на програмата се на 9 и 10 јули, а реваншите се на 16 односно 17 јули. И според жребката, Шкендија прво ќе гостува на Балтикот, а потоа ќе игра дома. Два македонски европредставници ќе се судрат со ерменски тимови, а дебитантот Академија Пандев ќе патува во Босна и Херцеговина според жребката за првото коло во Лига Европа која се одржа во Нион. Чаирски Шкупи го доби ерменскиот Пјуник, клубот кој лани во оваа фаза го елиминираше најтрофејниот македонски клуб Вардар и после тој триумф стартуваше големата криза кај Црвено-Црните. А овој ерменски клуб исто така е многу добро познат во Македонија, бидејќи Прилепска победа настрада во двомечот со овој тим и заработи 7 годишна суспензија за местенка во 2004 година. Покрај Шкупи и Македонија, Ѓорче Петров доби ерменски представник. Лавовите за противник го добија Алкашер, клуб кој не е многу познат за македонската јавност. Дебитантот во Европа, Академија Пандев, пак ќе се соочи со поранешниот босански првак Зрински од Мостар. И според жребката, само пандевци засега се домакини во првиот меч, за разлика од Шкупи и Македонија, Ѓорче Петров, кои во реваншите ќе играат на домашен терен. Но, со оглед дека и Шкендија е домакин во реваншот, веќе известно е дека некој од Македонија, Ѓорче Петров и Шкупи ќе мора да го смени домачинството
и да првиот надпревар го игра на националната арена Тодор Проевски. Првите надпревари на програмата се на 11 јули, а реваншите на 18 јули. Времето утре сончево и потопло со мала до умерена облачност, температура до 35, УВ индекс 8. Емитувавме вести, имајте секој добро со нашата програма.